Континуира нараст на економијата и намалување на невработеноста. Економистите сметаат дека ова темпо ќе мора да се засили во наредните 25 години. Дел од нив пак вела дека Македонија е само дел од глобалното случување во економијата која е речиси секаде заспана. Но по четвртина век самостојност треба сериозно да се размисли за крајната цел и да се постават сериозни темели за градење на здрави економски политики. За овие 25 години ние нашиот бруто домашен производ го зголемивме кумулативно за 60%, а бруто домашниот производ по жител од 7005 по куповна сила, паритетна куповна сила, од 7500 долари на 14600 долари. Дека стапките на реален раст на бруто домашниот производ беа доста варијабилни, иако постои поврзаност со намалувањето на стапката на невработеност, има каснење од 2 до 3 години, кога растот се одржува и невработеността се намалува. Занимањата кои што ние денес ги креираме, за 15 години тие веќе нема да бидат потребни. Тие луѓе ќе се најдат исто како да немаат никакви квалификации. Ние сега треба да размислуваме што ќе бидат оние занимања на иднината. А за да дојдеме до тоа, мора да ја погледнеме сегашност. Што е она, во која насока се одвиваат сегашните трендови? Дали работите во наредниот период ќе им ја земат работата на луѓето или пак новото време нуди можности за раст на економијата на секое поле? Според економистите, на светот му престои влез во нова четврта индустријска развојна фаза и сите што ќе сакаат да соработуваат ќе мора да се преструктуираат. Сме на прагот на четвртата индустријска револуција. Тоа значи дека ќе доведе до големи промени било во начинот на работење, начинот на живење, начинот на раст на економиите. И сега главното прашање е како Република Македонија да го фати чекорот кон таа индустријска револуција. Генерално има поделба на ставовите кон ова четврта револуција. Едни велат дека тоа ќе донесе до невидено губење на работни места, или велат роботите ќе ни ги земат работните места, а други велат дека дава неограничени можности за раст на економија. Наученото во изминатите 25 години е добра основа да се избере вистинската насока за креирање на бизнис условите чии потреби ги креира новото време. Според упатените, Македонија пред се ќе мора регионално да се интегрира, па дури подоцна да се фокусира на големиот европски пазар.